изложба има за цел да ја презентира материјалната култура, која е откриена со археолошките истражувања на некрополите на локалитетот Мали Дол, село Тремник, општина Неготино, и која што очекуваме да предизвика голем интерес кај посетителите од поширокиот регион, како и од научната јавност, бидејќи локалитети од праисторискиот период на поширокото подрачје на општината, на кои се вршени опсежни истражувања, не се познати. Локалитетот Мали Дол кај село Тремник ја предизвикува археолошката фантазија и всушност интерес веќе долга низа години. Систематски се истражува од 2009 година од страна на Археолошкиот музеј и под раководство на доктор Александра Папазовска. А резултатите кои што беа постигнати во текот на овие истражувања даваат информации за еден период од животот на ова подрачје, и тоа од времето на досната бронза, па се покажа и дека животот таму има свој континуитет се до средниот век. Резултатите кои што се добиени преку предметите, преку откриените предмети на оваа некропола, кажуваат многу за материјалната култура, за животот, но и за обичаите на населението во бронзеното време, но она што е важно е дека низ истражувањата се добија и нови сознанија, некои беа изведени нови заклучоци кои ја дополнуваат нашата представа баш конкретно за ова бронзено време. И тие вклучуваат не само културолошки аспекти, туку и некои демографски моменти среќаваме и во секој случај многу важни податоци за археологијата. Ретка е ситуацијата да на еден локалитет имаме три некрополи. Три некрополи, три места за погребување на три заедници, на три народи, различни народи, сосема едни од други, од три различни времиња на едно место. И сето тоа отвара страшно големи можности за анализи, за согледување на многу аспекти од науката и културната историја. Тоа е главната вредност на локалитетот. Основните резултати од истражувањата во Мали Дол, значи, тоа што се откритија, наоди, дарови, појави, ситуации откриени, врзани за тие три различни некрополи, зборува за сите нив по нешто што ние досега и не го знаевме во тој обем или ни откри многу податоци кои се новини. Така, на пример, вкупно се откриени 75 отприлика, или 76 погребувања, кои како бројка и не се, не знам што фасцинантно, но тие се од времиња кои многу малку ги познаваме. Тие се понудија податоци, пораки од минатото, кои, ако добро се прочитаат, значат нова страница во културната историја, не само на Неготинско, него и на Македонија. Сакам само да изразам најпрвин една огромна благодарност на фамилијата Колеви, кои што овие 10 години се со нас, кои што го пријавија овој локалитет и кои што несебично не поддржуваа во нашата работа, без кои што немаше денеска да бидеме овде, нити пак ќе знаевме за постоењето на овој локалитет.